Сведоци сме дека Пијанец е регион во кој во овој момент се вари ракија поради сливата која е карактеристична за овој регион, меѓутоа при варењето на таа ракија, отпадот кој останува, се случува од некои поединци да истиот се фрла во канализација, со што се оптоварува канализационата мрежа. Еве кој е апелот на инспекциските служби во врска со ваквата состојба. Како што рековте, во ека сезоната на варење на ракија, нашиот регион е познат по производство на слива и се вари ракија. Имаме случаеви каде комињето го фрлаат во канализација, несовесните граѓани. Тие и самите не се свесни дека си прават самите на себе запушување на канализацијата и самите на себе проблем. Инспекциската служба врши засилена контрола и да ги информирам граѓаните дека доколку биде фатен, оној кој што фрла комиње во канализацијата ќе следува казна. Казнените мерки се до 300 евра казна и ги молам граѓаните да престанат со таа нивна особина. Во случај ако биде фатен, реков, ќе следува казна. Свесни сме дека веќе два месеца нема дожд и се осеќа при шетање низ градот мириста од канализацијата. Има начин на кој може да се исфрла тоа комиње, бидејќи тоа не претставува некое ѓубре, може на било кое место да се истури, знаеме дека тоа се разложува. Така. Благодарам. Тоа.